Потврдувајќи ги плановите за котирање на акциите на Стокхолмската берза, Волво го поддржа тоа со веста дека започнало производството на вториот електричен модел. Од порано знаевме дека се работи за C40 Recharge, кој е купе изведба на кросоверот XC40. Затоа и ќе се произведуваат заедно во фабриката во Белгија, а ќе се дели и погонската група. Таа е составена од два електромотора со 408 коњски сили и батерии кои му овозможуваат автономија од 420 километри. Скоро идентична е и содржината на внатрешноста, за која од Волво се пофалија дека доаѓа со еден од најдобрите инфозабавни системи на пазарот, заеднички развијан со Google. Она по што ќе се разликува е што C40 Recharge ќе биде првиот модел на марката кој нема да се опремува со кожа, а ќе биде зголемена и содржината на делови направени од рециклирани материјали. Што се однесува до излегувањето на берзата, швеѓаните очекуваат да соберат 2,5 милијарди евра, кои ќе им помогнат до 2025 година скоро двојно да ја зголемат продажбата на 1,2 милиони возила. Најголем акционер секако ќе остане кинескиот Гили.